Сега да те прашам, јас сум уште утре овде. Добро. Па после идам на пар денови надвор, па се враќам за ова што разговаравме нели почеток на август. Имаш шанса нешто се видиме? Имаш ти спремно или не, да оставам? Не, немам ништо. Немам ништо уште. Она што ти донесов преходниот пат, од она поголемото немам ништо и ти пустив една порака за на другото. Да, да, да. За трасме, тоа се виде со него? Да, да, да. Завршите нешто од тоа? Да, бе, да, да, да. Е, добро, добро. Ако завршил тоа, добро е. Така што јас се слушав со овој другиот човек преку кој што требаше да се врши работата и тој ми вика вака и вака, вика таму оди кај него. Тој вика ја зеде работата. Добро, ја зато ти пишав да имаш контрола. Да, да, да. Ќе преземам ја тоа да го тера. Така, а ова поголемо уште немам никакви информации, веројатно кога се вратиш од одмор ќе биде.